На чело со претседателот на Владата на Република Македонија, Никола Груевски, денеска во Владата на Република Македонија се одржа состанок на Комитетот за странски инвестиции. На состанокот се разгледувале повеќе прашања, поврзани со веќе реализираните инвестициски проекти, потоа состојбата со потенцијалните инвестиции, како и со сите дополнителни анализи кои им се потребни на странските инвеститори, а кои се со цел да им го олеснат процесот при донесување финална одлука за инвестирање во земјава. Покрај премиерот во денешната работа на комитетот учествуваа и заменик претседател на владата, задолжен за економски прашања, Владимир Пешевски, министрите за привлекување странски инвестиции, министрите за информатичко општество и јавна администрација, за транспорт и врски и за земјоделство, шумарство и водостопанство, заменик министерот за економија, директорот на Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот, директорот на Директоратот за технолошко-индустриски развојни зони, како и претставници на други државни институции. Комитетот за странски инвестиции има цел темелно да ја следи реализацијата на сите тековни проекти кои се во некој од фазите на инвестицискиот процес, како и да ги разгледува можностите и да дава поддршка при имплементација на нови проекти со цел привлекување на нови инвестиции кои ќе ја подобрат македонската економија и ќе ја зголемат вработеноста во Македонија. Седници на комитетот се планирани да се одржуваат еднаш месечно.